Сѐ е толку матно во случајот со Бехтел и НК, а нема најава ниту дека ќе се избистри. Кулминација на сите проблематични елементи што излегоа во јавноста е ставот на владата дека јавноста никогаш нема да го види договорот со Бехтел и НК, зашто така барал американско-турскиот конзорциум. Дали еден договор кој што нашата влада го има склучено ќе биде објавен или не, во никој случај не може да зависи од барањата на партнерот со кој што тој договор е склучен. А вториот аргумент дека таква била практиката, ако практиката била така, воопшто тоа не значи дека и во иднина треба да се следи таа практика. Кога станува збор за употреба на јавни пари, дека тие го жртвуваат јавниот интерес, односно правото на граѓаните да знаат како се потрошени нивните пари од буџетот, а за сметка на тоа државата води сметка за комерцијалниот интерес на одредени компании. Ние воспоставуваме два паралелни правни поредоци, кои што во рамки на единствен систем на владеење на правото воопшто не смее да постојат.